Одлуките на Европскиот совет за недобивање датум за старт на преговорите за членство на Северна Македонија во Европската унија не се согласно нашите очекувања, а ниту пак со претходните најави на унијата, изјави председателот Стево Пендаровски. Пендаровски додава дека е неспорно оти земјава ги исполнила сите предуслови за почеток на преговорите, но додава дека во овој момент не е потребно да се обвинуваат одредени земји членки на унијата. Нашата држава има многу искрени пријатели и сојузници во Европа. Во овие моменти, кога некој од нас се преиспитуваат, сакам јавно да кажам дека ние во Европа немаме непријатели. Постојат само држави кои имаат своји специфични национални интереси, кои ги штитат и во тоа нема ништо спорно. Сведоци сме дека огромното мнозинство држави се бореа и се борат за нашите интереси, како што се борат за собствените национални интереси. Пендаровски, меѓу другото, изјави дека независно од одлуките на Европскиот совет, договорите постигнати со соседите треба да продолжат да се спроведуваат. Северна Македонија треба да продолжи со реформите и не треба да бидеме само формално членка на Унијата, порача шефот на државата. Реформите во многу области, а особено функционирањето на правната држава, мора да продолжат и да се интензивираат без никакви калкулации. Справувањето со организираниот криминал и високата корупција не се само услов за интеграциите. Тие се многу повеќе нужност за обстојувањето на еден одржлив правен поредок. Европските стандарди треба да станат домашни стандарди. Внатрешните реформи за целосна интеграција и рамноправност на сите етнички заедници мораат да продолжат, затоа што се предуслов за внатрешната кохезија и стабилноста на државата. Пендаровски порача дека е време за политичко обединување во името на еднината на земјата, поради тоа ги повика сите лидери на партиите да ги остават настрана политичките инаети и в недела на 20 октомври да одржат лидерска средба. Во меѓувреме сите лидери го потврдија присуството на закажаната средба.